Задача број 1 од тестот број 5, од втор тематски тест по математика за седмо оделение. Задачата гласи: Најди го центарот на впишаната кружница во триаголникот АБЦ на цртежот и означи го со В. Значи, имам триаголник АБЦ. Центарот на впишаната кружница кај триаголник се наоѓа во пресекот на симетралите на неговите страни. Доволно е да повлечеме симетрали на два од аглите. За да повлечам симетрала на аголот во темето А, шестерот го забодувам во темето А, произволно отворам и повлекувам кружен вака. Забодувам во таа точка, отворам повеќе од половинката на овој кружен вака. Мало кружно лаче ќе составам. Истиот отвор сега забоден во таа точка, добив овде некоја точка. Симетралата на аголот е полуправа која почетна точка му е А и поминува низ таа точка. Да ја повлечем. Симетрала на аголот во темето С. Се повторува истата постапка. Шестерот забоден во темето С, отворен произволно кружен лак. Забоден во таа точка, отворен повеќе од половинката кружен лак. Истиот отвор забоден во таа точка, кружен лак, полуправата која почетна точка има темето С, минува низ таа точка, ја повлекуваме. Симетралите се сечат во една точка, а таа е центарот на впишаната кружница, ја запишавме со буквата В. Не бараат од нас да впишеме кружница. Меѓутоа, вие може да си проверите така што од точката В ќе спуштите нормала кон една од страните, забодете го шестерот во точката В, отворете до пресекот на страната со таа нормалата и ќе треба да добиете кружница. Доколку сте прецизно работеле, кружницата ќе ги допира сите три страни на триаголникот. 10 поени имате за тоа решение. Благодарам на вниманието.